Предстојниот 14. февруари, денот на виното и љубовта, учениците од средното стручно Јовче Тесличков и оваа година го одбележаа преку активности во рамки на манифестацијата Љубовна чајанка. По тој повод, средношколците подготвија богата културно-уметничка програма, преку која пораката за значењето на љубовта им ја испратија на своите врсници. Оваа година имаме подготвено културно-уметничка програма, во која што ќе има дел од драмата Евгенио Негин, а потоа ќе има еден мини мюзикл, комбинација од повеќе песни на различни јазици, на руски, француски, германски и англиски јазик, каде што учениците ќе играат, ќе танцуваат. Чесни е што имаме можност повторно да организираме програма по повод денот на љубовта. Покрај ова, во изминатиот период беше распишан и литературен конкурс на тема «Љубовта и инспирација во животот». Од училиштето велат дека интересот за творење кај младите бил огромен, па затоа и жири комисијата имала тешка задача да ги издвои најдобрите дела. На овој начин ние сакаме да упатиме порака до сите наши пријатели да ја негуваат љубовта, бидејќи таа е насекаде присутна околу нас, таа е искуски всадена во нас и всушност животот ни е даден со љубов. Учениците од Јовче Тесличков велат дека со многу ентузијазам работеа на подготвување на содржините во рамки на манифестацијата. Љубовта е кади додим и колку време треба да помине, секогаш треба да знаеме дека треба да имаме некој покрај себе кој што ќе нас сака и чува исто колку и вие него. Втора година поред, Средното стручно општинско училиште Јовче Тесличков празникот го одбележува со љубовна чајанка која имаат намера да прирасне во традиција.